Во основа самиот алгоритм во позадина ќе диктира во кое време да тргне автобусот кој што треба да стигне до точка Б, затоа што ние во основа проблемот го видовме дека настанува во моментот поради големата статичност на самиот возен ред и автобусот кој што веќе е тргнат треба помине 15 минути за да тргне следен автобус. Тоа е моментот што некојаш треба да се пресмета каде што 15 минути се многу долго време за вториот автобус да тргне и да ја обслужи големата толпа на патници. Решението настапува тука со тоа што тие минути на чекање на втората линија ќе бидат оптимизирани. Нашата идеја беше исто да вклучува исподелување на автомобил. Тоа значи дека во моменти кога нема доволно ресурси од страна на ЈСП за тоа да се превезе доволен број на патници, секогаш да има можност преку мобилна апликација корисниците да повикат човек кој што се движи на истата рута, но со тоа тој со себе носи свое возило и тој може да го преноси од посокуваната локација.